Беше само прашање на време кога и како Volkswagen ќе ги воведе спортските карактеристики кај своите електрични возила. Со појавувањето на најновата верзија на ID4 сега и тоа е познато. Таа ќе ја носи ознаката GTX, која некогаш беше користена кај спортските изведби на моделите за кои трите магични букви GTI ќе делуваа претенциозно. А ID4 како кросовер е токму таков. Сепак, бидејќи сите погледи се вперени кон Тесла Модел Y, кој наскоро ќе започне да се произведува во Германија, не би се изненадиле ако видиме и некоја полута негова варијанта. Но и оваа со своите 299 конски сили, кои двата електромотора ги распределуваат на сите 4 тркала, за сега ќе биде доволна, бидејќи ќе го забрза до 100 км на час за 6,2 секунди. Во однос на другите верзии, максималната брзина му е зголемена на 180 км на час, а батериите од 77 кВт ќе го задвижуваат до 480 км. Се полнат на 125 кВт еднонасочни полначи, од кои за половина час ќе се извлече доволно струја за околу 300 км. Дизајнерски ID4 GTX од останатите благо се разликува само во неколку детали, а опременост му е подобрена со LED матричните светла и прилагодливото ослонување со 5 режими на работа. Спортскиот карактер го заокружуваат црвените шевови на седиштата и подиректниот управувач, кој за студените денови се загрева. Продажбата ќе му започне подоцна годинава по цени кои се малку пониски од топ верзијата на Q4 и Tron, со која има премногу технички сличности. И исто како што и Audi направи со своите кросовери, и Volkswagen ќе понуди купе верзија на ID4, која ќе ја носи ознаката ID5. Германците ја искористија приликата и ни покажаа како ќе изгледа, но заради камуфлажата на прототипите може да се забележи само спуштената линија на покривот. За другите разлики ќе мора да почекаме овој модел да биде официјално представен, но за тоа за сега нема конкретна најава кога ќе се случи.